Поради немање мнозинство, Советот на Василево не ја донесе одлуката за долгорочно задолжување на општината во рамките на проектот за подобрување на општинските услуги на Светска банка преку Министерството за финансии во висина од 10 милиони денари. Советниците од СДСМ ја напуштија вонредната седница, а советниците на ВМРО-ДПМНЕ не беа комплетни за да има кворум и да се донесе одлуката. За СДСМ, вонредната седница е грубо кршење на законската регулатива. Општината е веќе презадолжена со над 50 милиони денари, а со ова ново задолжување од над 10 милиони денари ќе биде катастрофална. Како второ, вонредна седница се свикува за вонредни ситуации, како елементарни непогоди и други услови за одржување на истата. Во случајот имаме кршење на законот, согласно Закон за локална самоуправа, член 40, став 2, каде јасно е наведено во кој случај може да се одржи вонредна седница, и тоа во случај на елементарни непогоди, пожар, поплави и земјотрес. Значи, ние како советничка група на СДСМ и НСДП ќе се задолжиме и за покренување на прекршочна постапка против свикувачот на седницата поради оправданоста. Градоначалникот на Василево Ванчо Стојанов истакна дека советниците на СДСМ не сакале да се инвестира во општината. По направените анализи од Министерството за финансии било констатирано дека општината е кредитоспособна, а со заемот на Светска банка се планирало улици во Пиперево и Нова Мала во интерес на граѓаните од овие две населени места. Несфатливи и непоимливи ми се тврдењата на вечерашната вонредна седница од страна на опозицијата, кога велат: „Ние сакаме да се изгради улица, ама нема да гласаме за тоа.“ Пред се, несфатливо ми е за советниците од токму населеното место Пиперево, каде што треба да се инвестира, и дека мандатот на Советот на општина Василево е при крај и мандатот на градоначалникот на општина Василево е при крај, и затоа треба општина Василево да не се задолжува, ниту пак да гради, односно да инвестира во капитални проекти. Тие проекти не се градат нити за градоначалникот, нити за советниците од општина Василево, туку тие проекти се градат за да служат на сите граѓани на општина Василево. Општината сакаше да се задолжи со 10 милиони денари со рок на отплата од 5,5 години и грејс период од една година, а за улиците во Пиперево и Нова Мала планираше да обезбеди сопствено учество од 2 милиони денари. За задолжување, советниците на Василево повторно ќе расправаат и на првата наредна седница.